Додека ВМРО и СДСМ си менуваат пратеници и ги полираат нивните листи, да видиме како се подготвува Демократската унија за интеграција. Мислим, подготвени сме ние, но имаме сега други приоритети. Направивме едно видео, поконкретно нашите млади сили, едно видео демонстративно, пошто викаат дека само сме биле ние од ДУИ за Албанците, ова се однесува на сите граѓани во Република Македонија, мислам северна, па мислам дека го имате вашето видео во режија, па да го видиме. Seat, hajt më shpejt. E, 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 e! Deri, izvini, izvini. Спремен? Hajde, un, ѓашт, тре. Здраво на сите! Јас сум Берат. Мердита, јас сум Сеат. А ние сме од Унија на млади сили на ДУИ. И сега ќе ви кажуваме како да се поздравувате за време на корона. Превентивно, без допир и без проблем. Пример број еден. Овој познат поздрав се применува во секојдневието и е многу ефективен затоа што не се допират, нели, дланка со дланка. Пример број два. Како да се поздравувате со другаро странство? Овде го применуваме по три пати, затоа што другарот од странство може да доаѓа од Европската Унија. Пример број Џош. Пример број три. Се поздравувате со пријател што не сте го виделе многу одамна. На пример број, њe, ди, тре, катар, катар. Пример број четири. Како да се поздравуваш со другарот ДУИ? Пример број пет. Како да се поздравуваш со коалиционен партнер или партнер од ВМРО? Пример број шест. Како да се поздравуваш со другарот Левица? Со другарот од Беса. Пример број осум. Како да се поздравуваш со другарот Велешта? Друг пример. Како да поздравуваш другарот Италија? Како да го поздравуваш другар ти кога ќе го видиш у диско? Како да се поздравуваш со другарот Чаир? Ама не, така не треба така, малце покултурно. Ајде, нема. Ајде, па, ти да. И за крај, последен пример, како да поздравувате директорка на Кожо. И тоа беше све, драги гледачи. Јас сум Сеат. А јас сум Берат, а ние сме од Унија на млади сили на ДУИ. Ако ви се свиѓа, стиснете лајк или сабскрајб, или двете. Одлично видео. А? Од каде сте сега вие експерти за корона? Е, од каде сме? Види да ти кажувам. Ние секогаш сме биле пред времето. Па ова сега што мерките што се прават постфестум со седење дома, со карантин, ние сме го правеле 2009 година уште, да не одат на работа наши вработени што се. А кога ја фати свински грип? Не, не, не. Свински грип нас тоа не не интересира. Ние пилечи грип и тоа. Али тоа беше конкретно мерка за заушки, али уште од тогаш ние седиме дома, така да за нас не е проблем. Нема везе, тоа беше се од Мала Речица, од Голема повеќе друг пат.